Инфраструктурното уредување е едно од приоритетите на општина Чешиново-Облешево. Интензивно се работи на поврзување на населените места, при што во тек е изградбата на патниот правец меѓу селата Теранци и Видовиште, како и Борилчево-Аргулица, кој ќе ги поврзе општините Чешиново-Облешево и Карбинци. По изградбата на мостот на река Злетовица, кој беше од големо значење на жителите од населените места во Осоговските планини, се пристапи кон завршувањето на канализационите мрежи во повеќе населени места. Завршивме канализационата мрежа во населено место Облешево, во населено место Кучичино, активно се работи на канализационата мрежа во село Чифлик. Веќе започнуваме и со два нови проекти, тоа се, наскоро треба да започнат изработка на канализациона мрежа во населено место Спанчево и во населено место Соколарци. Значаен е и проектот за прочистителна станица која ќе поврзува повеќе населени места, истакнува градоначалникот Костадин Личков. Во текот на оваа недела ќе започне да се реализира проект кој се однесува токму на водата за пиење во општина Чешиново-Облешево. На 4 август го отвараме понудите за еден од најгорчливите проблеми на општината Чешиново-Облешево, тоа е водата за пиење. Веќе започнуваме со тоа за изградба на нови водоводни мрежи за населените места Облешево, Чифлик, Чешиново и Уларци. Овој проект од големо значење, голема благодарност до Владата на Република Македонија и до сите институции што излезеа во пресрет овој проект веќе да започне. Значи, тоа е тековен проект кој ги се ланчано врзани овие населени места. Веќе го потпишавме договорот со општина Кочани, кој таму ќе ја зема филтрираната вода и ќе ја дистрибуираме во овие населени места и тековно ќе се работи етапно, село по село, и мислам дека овие граѓани заслужуваат за тоа нешто и да имаат пивка вода за пиење. Проблемот со водата за пиење настанал по обилните врнежи од дожд и поплавите во текот на оваа, но и минатата година.